Управата за заштита на културното наследство ги промовираше четирите публикации од едицијата Македонско културно наследство на тема археолошки локалитети, христијански споменици, османски споменици и Охрид светско наследство, промовирајќи ја Македонија како значаен дел од светската културна ризница. Ова ексклузивна едиција преку своите содржини индиректно ги допира идентитетот, културниот туризам, мултикултурниот диалог и дава темелен и целосен приказ на шаренилото од материјална и духовна култура која милениуми наназад се напластувала на почвата на Република Македонија. Значи, овие публикации се главно научно-популарни по својата содржина, информативни и повеќе наменети за странски туристи што доаѓаат во Македонија и странски љубители на Македонија и посетители од страна, се разбира, тие се сега го корисни за домашната поширока публика, културната јавност и така натаму. Тука се, во договор со УНЕСКО е подготвен овој проект, значи тука се публикациите кои што ги осликуваат најзначајните македонски археолошки локалитети, една публикација. Другата публикација – христијански споменици во Македонија, цркви и манастири. Третата публикација – отомански споменици во Македонија, значи джами, текини и така натаму. И четврта публикација е Охрид, како културно наследство на светот, бидејќи единствено Охрид од Македонија е дел од листата на УНЕСКО. Има мали текстови, но се многу лапидарни, набиени, јасни, информативни максимално и лесни за читање и разбирање. Но тоа е предност. Сите се напишани со стручна лица. Доколку дојдат до рацете на читателите овие публикации, тогаш со сигурност дека тие читатели ќе добијат една прекрасна слика за културното наследство на Република Македонија, една панорама на вредности кои што се одбрани, кои што се селектирани и кои што се имаат сосен натрешен приоритет. Значи, одбрани се археолошки локалитети, сакрални споменици, отомански споменици и во Охрид на големите вредности и незначајните, онака како што најдобро можат да ја презентираат односната тематика или односната тема, значи, или културното наследство на Република Македонија. Добро, Македонија, географски сега, Република Македонија е мала површина, мал еден регион, но е многу значен во рамките на Медитеранскиот културен комплекс, Медитеранскиот културен круг, односно една централно-балканска територија која што и во преисторијата, и во антиката, и во средниот век била еден вид крстосница и заради тоа со своите 6000 локалитети и игра голема улога во световите на културните наследства. Значи, Македонија сепак представува една археолошка оаза и оаза на христијански вредности, па и оаза на отомански, бидејќи тука се вкрстиле и тука функционирале многу цивилизации, иако е мал тој простор. Значи, заради тоа, Македонија може многу може да биде парадигма и јадро за културното наследство на балканските простори. Содржината на овие публикации Македонија ја вбројуваат во редот на ретките земји во светот кои поседуваат културно наследство, раритетно и многослојно, и по старост, и по шареноликост, и по уметничка вредност, кое представува неодменлив и значаен дел од мозаикот наречен светски цивилизацијски придобивки.